На почетокот од февруари Велес ќе биде домаќин на дводневен театарско-музички фестивал. Две претстави со античка содржина и настап на групата Фолтин. Ова се содржините предвидени за 6 и 7 февруари, а во рамки на фестивалот насловен Дами на езерото. Од македонска страна организатор на фестивалот е Здружението на граѓани Фестивал на античка драма Стоби. Фестивалот ќе го отвориме на 6 февруари со премиера на Медеа, на 7 февруари премиера на Жени во подземјето и на 7 февруари во 22 часот завршуваме со концерта, со мал коктел и концерт на групата Фолтин. И со тоа би ја завршиле нашата програма во однос на тој дводневен фестивал. Претставата Медеа е во режија на Ненад Витанов, а Жени во подземјето ја работи режисерот Андреј Цветановски. Проектот се реализира во соработка со Организацијата за култура Преспа од Лерин и Организацијата за родова еднаквост од Атина. Една македонска претстава ќе биде прикажана и пред грчката публика. На минатогодишниот фестивал на античка драма во Велес, грчката продукција ја одигра претставата Античка крв. 2013 година беше всушност годината која конкуриравме на фондот од Европската комисија за прекогранична соработка меѓу Македонија и Грција. Тоа е дел од проектот од ИПА програмата за финансирање на овие прекогранични проекти од 2007 до 2013, значи последната година ние ја фативме за конкурирање. И минатата година всушност добивме потврда дека проектот е добиен и еве конечно шанса да го изреализираме. Проектот за прекогранична соработка меѓу фестивалот Стоби и Организацијата за култура Преспа го финансира Европската унија и вредноста на истиот е 650.000 евра. За реализација на проектите во Македонија предвидени се 130.000 евра.